Го споменав министерот Лога, викендов и денес продолжува, викендов имавме поделба јавно веќе, поделба во Алијансата на Албанците. Денеска продолжуваат тие препукувања, има и некои нови ситуации, несакани ситуации, да речем нови. Стабилна ли е владината коалиција, имајќи предвид дека Алијансата на Албанците партиципира со тројца министри во владата и имајќи предвид дека овие тројца министри се на различни страни во тој раскол во Алијансата на Албанците? Јас сум премиер на владата, кој што сум излегол пред собранието со предлог на состав на влада и програма за работа на влада. И моите надлежности се да следам работа на владата. Да констатирам дали сите членови на владата се во рамки и во правец на исполнување на оно што е програмската определба за која што овој состав добил поддршка соодветно од собранието. Секако не спорам во правото на учесниците да ги преиспитаат своите ставови по однос на учеството во владата. Така да секој еден член на владата е слободен да се изјасни по однос на својот статус понатамошен во владата. Така да, моето е да следам и во меѓувреме сходно на однесувањето и изјаснувањето и да постапам во рамки на моите надлежности. А моја надлежност во такви ситуации како крајна е да излезам пред собрание со други предлози, уставни надлежности, кои што и се. Но, во секој случај, по соодветни консултации по односното прашање, јас ја следам состојбата, должен сум да ја следам состојбата, не ги коментирам состојбите. Ќе побарате ли смена на министрите? Министерот Меджити веднаш се изјасни дека е на страната на господинот Таравари, кој што кажа дека на избори ќе оди со опозицијата, значи нема да оди со СДСМ и со ДУИ. Исто така господинот Села, кој што е од другата страна, рече дека Алијанса на Албанците ќе оди сама на избори. Имајќи ги предвид овие изјави кои што се од вчера, денеска веројатно во последниот сат може има и нови, или во моментиве кога го правиме ова интервју, практично овие министри не ги поддржуваат СДСМ и ДУИ, односно оваа коалиција. Ќе побарате ли вие смена од нив? Нивна смена? Во принцип, знаете, многу одамна сум кажал, не сум политичар од Facebook политичар. Сходно на тоа, не сум премиер кој што се раководи со изјави по Facebook или не знам каде на партиски активности. Јас сум премиер на оваа влада, кој што сум ја предложил составот на оваа влада. И соодветно ќе треба да се изјаснат официјално членовите на владата во ситуација кога имаат спротивставени ставови, да се изјаснат во институционална линија, имаат чувство на припадност на овој состав или не. Не можам да се раководам по оно што се случува по телевизии и по конференции партиски. Така да, ја имам воспоставена комуникација, имам надлежност и на лична комуникација со министрите, со замениците. Истоветно им е укажано дека имаат можност на лична комуникација повратно и тие да може да комуницираат па да кажат, така да јас ќе се раководам од институционалната процедура и постапка и сходно на тоа ќе одлучам кој ќе биде исходот на сите овие работи што граѓаните ги слушаат по телевизија и по Facebook.